Понеделник, 31 октомври 2022 година, гледате Македонија наутро. Во понеделник имаме една редовна рубрика, која верувам дека на ваше огромно задоволство не следите во советите кои што ги пренесуваме во соработка со нутриционисти. Здрав живот, а денеска зборуваме на тема костен. Верувам дека костените е нешто што ве асоцира на есен, на топол дом, мене на детство, а всушност еден од, можеби, најздравите есенски намирници кои што го имаме. Сега повеќе детали за истиот од Надица Илиевска, нутриционист. Добро утро. Добро утро и добро ве најдов. Костенот ме асоцира на детство и мислам дека е неизбежен дел од есента и од мене и од растењето. Верувам дека таа асоциација на плоштад Македонија, на печен костен, на таа миризба, на топол дом, но всушност колку знаеме ние за костенот? Знаеме доволно и науката веќе доволно знае, меѓутоа она што е интересно дека е баш костенот е на некој начин потврда на тоа дека природата во текот на годишните времиња ни нуди плодови кои што се адекватни и нам потребни во однос на менувањето на временските сезони. Што значи дека појавувањето на костенот во есен со неговиот нутритивен и енергетски состав е точно не спрема за зимските денови кои што доаѓаат и можеби поради тоа населението од планинските предели костенот го собирала во овие и често пати, да кажам, го користела во текот на зимата точно како на дополнување на енергетските потреби. Она што е интересно и што сега е модерно и костенот се вклопува во таа приказна, костените се дрва кои што траат по 500 години и костен не се третира. За сите љубители на органска храна, значи не постои костен, кој што значи тој едноставно не можеш да го третираш, тој е природен, тој раѓа толку колку што е во зависност од сезоната. Не се ни бере, туку се собира. Значи не може да се качиме на дрво и да береме костени, туку костените се собираат. Паѓаат. Што значи дека ете и во еден друг контекст костенот всушност можеме да го користиме во однос на здравјето, бидејќи костенот сам по себе е органски и костените не се третираат. Интересно за костенот е што се вбројува по нутритивен состав некаде измеѓу јатките и другите намирници и навистина е специфичен по својот состав. Например, во својата боја нема ништо зелено, меѓутоа има многу фолати како темно-зелените зеленчуци. Па го користиме во диетотерапија на анемија. Неверојатно е добар за луѓе кои што се многу активни, спортистите треба многу да го користат, луѓето кои што се изнемоштени, постоперативно, реконвалесцентно, затоа што ни дава енергија. Најголемата специфика на костенот е што има многу малку масти, меѓутоа има еден сооднос на масти кој што нас, да речеме, многу добро ни одговара да го искористиме. Значи, односот помеѓу незаситените масти кои што ги има, и има многу квалитетни јаглени хидрати. Тој е калоричен, но и тоа зависи во однос на што го споредуваме. Например, 100 грама костен има околу 200, зависи како го спремаме, околу 200 до 250 калории, но пак 100 грама орев има 500 калории. Што значи дека дава енергија, има голема нутритивна густина, многу квалитетни јаглени хидрати, скроп, многу билни влакна. На 100 грама, тоа е една шака костени, ние добиваме речиси 9 грама билни влакна, а недостатокот на билни влакна во исхраната е болеста на 21. век, имајќи во предвид дека јадеме се помалку свежа храна. Што значи дека костенот навистина треба да има место на нашите трпези. Секогаш сакам искуствените работи да ги поврзам, па знаете, на нашите традиционални празници после Нова година на трпезата се принесува костен по долго постење. Може би делот од тоа е и дека тој бргу енергетски ќе не надополни, значи ќе не обнови, ќе не
ќе ни даде енергија после долгиот пост кој што бил применувам зимно време. Оно што е интересно е дека научно е докажано дека помага во третманот на високиот притисок поради малото количество на натриум, а високото на калиум, што значи дека делува диуретички. Потоа специфично е за тој тип на намирница што содржи С витамин, и тоа доста стабилен С витамин содржи, што исто така е еден своевиден феномен, имајќи во предвид дека јатките не содржат, што е намирница која што има многу кратна намена, што значи дека може да се користи во солени јадења, во благи јадења, може да се користи како брашно. Значи се повеќе во светот, значи за сите оние кои што имаат целијакија, кои што имаат неподнесување на глутен, брашното од костен е неверојатно квалитетна нутритивна замена. Како го подготвуваат? Може од самиот костен да се измеле? Значи генерално веќе и технолошки, меѓутоа можеме и сами печениот костен. Добро. Се меле едноставно и се прави брашно. Се засушува, може да се меле и во домашни услови, не е многу тврд за мелење, може да се додава, може варен да го додадеме во одредени теста, познатото костен пире. Потоа е многу добро кај оние луѓе кои што имаат реума и гихт, во третманот на реума и гихт, од причина што оние минерали кои што ни требаат во многу мали количини, меѓутоа ни се неопходни, костенот ги има во идеален сооднос. Тука би ги истакнала бакарот и манганот, меѓутоа многу солидна количина на железо, па го сега е сезона кај сите деца кои што се анемични, кај сите деца кај што сега доста изгубија на имунитет поради овие заболувања вирусни кои што се уште траат, е многу добар кај возрастната популација, посебно кај спортистите. Треба да се конзумира во умерени количини, бидејќи поради нерастворливите влакна кои што ги има, билни влакна, односно сложените јаглени хидрати, дава бавна енергија, меѓутоа и тешко се дигестира, така да оние кои што имаат чирна желудник, 12-палачно црево, може да го користат, меѓутоа секогаш придружен или во полесна форма, во вид на супа. Ние, например, овде немаме навика на супа од костен, меѓутоа горе, например, во Унгарија, во Полска, тоа е составен дел од зимското јадење, супата од костен, значи во такви полесни варијанти. Се води се уште дискусија дали е добро за диабетичарите или не, меѓутоа, иако има релативно среден гликемиски индекс, околу 60, зависно од начинот на припрема, тој сепак придружно спаѓа во храна која што диабетичарите може да ја конзумираат, поради билните влакна кои што го смируваат скокот на шекерот, иако е 45% јаглени хидрати, многу квалитетни јаглени хидрати. Проблем – чувањето на костенот. Костенот многу лесно прима влага при несоодветно чување. Сега, суров или веќе подготвен? Подготвен мора да го исконзумираме најдоцна 24 часа, доколку го замрзнеме може да одложиме 30 до 40 дена. И толку, и тоа би било тоа. Меѓутоа имаме навика да чуваме сите по некој килограм костен дома. Треба да се чува на темно место, меѓутоа постојано треба да се проверува, затоа што е многу голем, значи лушпата има многу танини, кои што многу абсорбираат влага и многу лесно, пак е еден вид на мувла, многу лесно се налепуваат афлатоксини на лушпата, кои што, колку и да се трудиме, при припремата може да бидат, може да влезат, Идеално би било да добро ги отстраниме, што значи дека чувањето на костенот е многу важно за задржување на квалитетот, што значи дека треба да ги проветруваме од време на време, да ги бришеме со сува крпа, да ги бидат распространети, значи не во врекички едни врз други стуткани, вака да речеме, да бидат постелени, да бидат постелени. Хартија е исто многу добар начин на чување во хартиени кеси, во платнени, на платнени места, и така може да ги сочуваме
да ги сочуваме и цела зима, но треба да ги проверуваме, Да. бидејќи кога ќе ги собираме од земјата и многу често здравиот плод, ако го чуваме после 30-40 дена, може да настанат дупчиња, нешто слично како кај црешите. Значи може да се јават некои микроорганизми непожелни, што значи дека треба да ги проверуваме. Оно што сакам да го нагласам е што најдов дека некои костени се погорчливи, а некои се поблаги. Јас до сега горчлив костен не сум пробала. Има, па ние ги сметаме дека не се убави, па ги отстрануваме. Добро. Значи горчливиот костин нужно не значи Добро. дека е расипан, само е зголемено количеството на одредени нутриенти, еден сега откриен витамин ПП, кој што дава една трпкавост, затоа и живиот костен дава голема трпкавост, но тоа и не е така лошо за нашиот организам. Впрочем, ние заборавивме да конзумираме горчлива храна, а таа и не е така лоша за нашето здравје. Сега, по вкус се разбира, но кој е нутритивното значење, варен или печен костен? Или прво варен па печен костен? Тоа е веќе За многу подготовка или температурно малтретирање, меѓутоа интересен податок е дека печените костени задржуваат повеќе витамини на крајот, а варените костени ги губат витамините, но количеството на минералите е доста поголемо. Печените костени се смета дека имаат малку помала калориска вредност, поголема калориска вредност од варените, бидејќи дел од скробот за време на варењето, кога тие ќе распукаат, преоѓа во водата, па тие се малку посиромашни на шеќери, што значи дека ако сакате шеќерноста, сладкоста на костенот да ја почувствувате, конзумирајте ги печени. Доколку не ви е таа толку важна, може да се барат. Во секој случај и едните и другите се добри. Важно е да биде во умерена количина, затоа што навистина се енергетски мокни, имаат голема и калориска, значи ние се ако земеме голема количина, меѓутоа секако додека се во сезона, треба по 100 грама на ден да се така, тоа исто конзумираат, да. И е докажано, има веќе научни студии, словенците ги правеа бидејќи од нашиве балкански земји најмногу костен имаат во Словенија. Значи, се смета дека 30-дневно редовно конзумирање за 10% го намалува притисокот и се смета дека 30 до 40 дена на дневна основа помеѓу 100 до 120 грама производи од костен го намалуваат холестеролот, бидејќи имаат еден вид на чистачко дејство. Да. Сите женската популација која што е во менопауза, поради специфичниот состав на фолати, ги олеснува симптомите на менопаузата, штити од остеопороза. Навистина многу бенефити има костенот, освен кај оние кои што навистина докажано имаат проблеми со желудникот. Меѓутоа, костенот е нешто што во сезона навистина треба да го искористиме, а имајќи во предвид напливот на модерни намирници, како да го забораваме. Сега на крај би сакала да го завршиме разговорот со оглед на тоа дека може да биде извонреден деликатес. Јас чисто знам да го сварам, па да го зачинам со мет и цимет, која, да речам, некоја комбинација вие би ја препорачале со оглед на тоа дека велите дека е особено богат со нутриенти кои што се борат во зајакнување на имунитетот. Сега тука што би додале дополнително да направиме една бомба витаминска? Нутритивен состав е таков да е сличен на интегралните житарки, што значи дека може да замениме интегрални житарки со костенот. Меѓутоа, секој тип на зачин кој што оди во правец на подобра апсорбција е му и пожелно да се комбинира. Сите добри дигестиви, ние секогаш на костенот мислиме на благата варијанта, меѓутоа куркума и костен е многу добра варијанта. Сварени костени или печени, распукани, додадени
Ајде познатото американско јадење, полнење на живината со костени во печење. Значи дава неверојатен баланс на нутриенти. Секако, костен со мет и со цимет е многу подобар десерт од било која друга блага грицка. Оно што сакам да кажам, не додавајте шеќер во текот на варењето на костените. Так. Значи чисто да бидат сварени во вода без ништо. Затоа што отпосле може да се додаде мед, затоа што додека во варењето ние додаваме шеќер, костенот има можност да го абсорбира, па на високото ниво на јаглени хидрати кои што ги содржи, додаваме прости шеќери од 45% јаглени хидрати, од кои што 40 се сложени, а 5% се обични шеќери по костенот. Ако додадеме шеќер, ние го рушиме тој прекрасен баланс, што значи ништо не добиваме, така да може да се заслади. Добра комбинација е секогаш со маџун, посебно во третманот на анемијата кај децата. Значи, маџунот и костенот се навистина добра диетотерапија за анемија, за ослабнат организам. Спортистите знаат да го конзумираат после силни тренинзи. Значи, костеновото пире и маџун е комбинација која што ја конзумираат многу европски тенисери после долги исцрпувачки мечови, бидејќи нивните надпревари знаат да траат и повеќе часови. Ви благодарам. Мислам дека на убав начин го завршивме, го заокруживме разговорот и еве зошто денеска да потикнеме многумина, ако поминуваат низ плоштад Македонија, да се земат 100 грама коста. Секогаш со задоволство.